Здраво! Повторно јас Сашко, празно сервисниот центар на Палма Шоп, но сега на нешто ново, значи автомобилскиот бренд BAIC, кој доаѓа од Кина. Морам да поменам пред се дека BAIC брендот не е некој нов бренд, него станува збор за бренд кој во Кина се произведува веќе од 1958 година, значи многу години произведуваат автомобили се од првиот ден. Ќе разговараме сега понатаму доста за самиот бренд BAIC, но сега сакам да го представам најмалиот представник на самата класа, на самиот бренд, тоа е моделот X35, кој станува збор за мал SUV со должина од 4,325, значи големина на возило, кој има пред се 1.5 турбобензински мотор со 136 коњски снаги при 210 њутон метри. Возилото е сосема солидно, сосема е големо за нашите потреби. Значи, ја покажам сега возилото. Е доста квалитетно опремено. Има 8-инчен екран кој е доста опремен со се што треба и ги има овие кратенки на тач и нормално оние копчината што секогаш фалат, повторно ги имаме ставени како на дисплеј. Значи, аптивен темпомат, команди на волан, ова тука ни е со автоматски менувач. Сега ако имам и шибер сончев кров, кој е прекрасно дизајниран, значи предни, задни електрични стакла, електрични ретровизори, значи има се што му е потребно на едно четиричлено семејство. Потрошувачката е негдека пропишана на некои 7,5 литри, со квалитетни материјали, доста квалитетни материјали се употребени во самата изработка на возилото и не можам да слушнам ниедно чукање или лабава пластика на самото возило. Значи, се е преквалитетно, некако стегнато, значи нема нешто да чука, да тропа, како што сме навикнати на европските брендови. На задниот дел имаме затемнети стакла и, пошто јас сум сега како голем, еве и на задната клупа има доста простор и за колена и за глава, значи комотно седам овдека без никаков проблем. Секако возилото има и задна камера и задни паркинг сензори за полесно управување низ град. Посебно бев среќен кога со првиот контакт со ова возило, што видов? Имаме, замислете, и резервна гума, што веќе станува кај многу брендови реткост. Одлични 17 цолни алуминиумски бандажи со прекрасен дизајн. Покрај тоа, значи, самото има дневно осветлување, како бумеранг, и лето осветлување на предната и на задната страна на самиот автомобил, што го прави доста брутален за изглед и доста убав за осветлување на самиот пат. Во првата моја средба со ова автомобил, прво што направив, нашите сервисери ги замоли да стават на дизалица и да најдеме некоја мана на самото возило. Да најдеме некоја пропуштена, значи некоја линија која не е добро направена, некоја лајсна која е подоткачена, нешто што некој подоткачен тапацир, некоја пластика не е добро наместена, но верувајте ми дека не успеавме да најдеме нешто такво, значи цело возило е комплетно идеално склопено, искрено многу подобро него кај нашите европски брендови и конкуренција. Тука е многу битно кога станува збор за кинески бренд е самата цена. Значи, ги имаме во две верзии. Едната е со автоматски менувач CVT и другата шестобрзински рачен менувач. Значи, имаме цена од 17.900, кој во моментално е веќе на попуст и го добивате за 16.900, додека за автоматскиот менјач од 19.900 евра сега се намали на 18.900. Драги наши клиенти, драги наши потрошувачи, Палма Шоп не е компанија која продава само брендот Штел, а е компанија која постои 30 и повеќе години. Ние се грижиме за нашите потрошувачи, нашите клиенти. Не само да ви го продадеме производот, значи продаваме, не сме само трговци. Значи продаваме и се грижиме понатаму за вашата безбедност, за вашето одржување на вашето возило, за квалитетот на одржувањето на вашето возило. Значи поседуваме сервис за Штил, поседуваме сервис Гамачи и автомобилски сервис исто за вашите возила. Значи не е само да ви го продадеме, него комплетно да се грижиме до крај се за времето на користење на вашиот производ. производ. Значи, за сите информации слободно можете да ме побарате, пишете во коментар. Слободно побарајте ме на телефон, на секогаш, на секого ќе му одговорам. Било која потреба, било кое прашање, слободно на веб страната palmashop.mk, на YouTube каналот. Ние сме тука во секој момент да се најдиме за вас и за вашите потреби. Многу поздрав, Сашко, Палма Шоп, па се гледаме со некое наредно видео.